Нов лик доби Основното училиште Карпош од село Уминдол. Станува збор за целосна реконструкција на зградата која датира од 1928 година. Уредена е кровната конструкција, фасадата, внатрешноста на објектот. Надлежните информираа дека реконструкцијата е од големо значење за нив, бидејќи учениците и наставниците ќе работат во нови подобри услови. Проектот беше аплициран лани во месец март 2021 година преку Министерство за образование, во Министерство за образование и наука, преку Сектор за образование и Општина Куманово на јавен повик. Аплициравме, проектот го изработи Куманово план, Куманово, ни го одобрија и добивме целосна реконструкција на училиштето. Тука се опфати, значи, инсталација на парно греење, замена на кровната конструкција, изградба на енергетски ефикасна фасада, внатрешни ѕидови, подови, замена, односно делумна замена на столарија. Она што не беше опфатено беше електрична инсталација и водоводна инсталација и инвентар во училиштето, меѓутоа тоа го покри општината. Новата учебна година во ова училиште ја почнуваат 13 првачиња. Освен во Уминдол, тие ќе се образуваат и во подрачните училишта во Љубодраг и Ново Село. Тука имаме осум, односно седум, во Љубодраг имаме шест. Така да константно ја држиме таа некоја бројка до кај 15 дечиња, имаме дечиња. Вкупно имаме 130 ученика. Ние почнуваме без проблеми, без долгови почнуваме. Моментално имаме клими за греење. Ако се зголеми многу сметката, сме на пелети, така да се надевам дека ако не остават да учиме со физичко присуство, ние ќе опстанеме. Да се надеваме дека и владата и министерството ќе не поддржат во тоа. Инаку, родителите за сега се сложуваат со физичко присуство, а онлайн настава не ја поддржуваат, па ќе видиме што ќе се случи натаму. По повод 1 септември и почетокот на новата учебна година, училиштето организираше свечен прием на првачињата, но беа доделени и благодарници на установите кои што придонесоа за реконструкцијата на објектот.